мислам дека ќе издржиме. Само треба волја и упорност. Ако не сме упорни, ако немаме волја, немаме ништо. Планираме да го поминеме јуначки. Како за сите, така и за нас. Како што мора, мора да се изработи нешто, мора да се извадат заплати, мора да се платат луѓето. Ќе поминеме некако. А ние сме физички заштитени со секако, со блин стакло и со све, така да во тој да носиме и ракавици, маски, потребно. Воопшто во трговскиот центар има ли движење? Па многу послабо за разлика од пред оваа ситуација. Па еве како поминуваме, вонредно да ви кажам. Поминуваме. Пазарам колку што има потреба, помалце. Ги има сите намирници во маркетите? Па да, да. Нема по апотеки дезинфекциони средства, а иначе намирници има, за јадење и пиење има све. Како е во вашето семејство, се плашите ли од вирусот? Па се пазиме, ама дека нешто многу сме уплашени, не. Али треба внимавање, нормално. Па сега со Господ напред. Да платиме кредит, рата, ама пари не повлекуваме, планираме ова да помине. Сакаме да живееме понатака пак како што си било. Ова мислиме дека е нешто ќе дојде и ќе пројде. И би требало така да биде, сите да се надеваме и да живееме во мир и во слога и да си продолжиме кај што сме застанале. Сеа слушнав има ракавици овде, па да влезам да земам. Има ли паника во вашето семејство? Нема, ние сме седум души дома, затворени сите со мали деца, со внуци. Учат од компјутерот. Сеа новата програма што е. Седиме дома, не мрдам, еве сеа испазарив и ќе седам дома три дена, нема искачање. Тешко е, гледате сами, тешко е. Луѓе нема. Ние стоиме, работиме, мора да работиме. До 3, скратено работно време, од 7 до 3. Гледам, добро сте се заштитиле. Заштита, заштита мора има, се купува. Заштита се купува, се наоѓа сегде. Има, мора да имаме. Не, не, купено е. Купено е. Па има вамо ХТЗ опрема, кај што има, има и такви работи. Еве, паника нема, ама тешко некако иде работа. Пак треба поголема дисциплина, поголем ред, а ние не сме како народ навикнати на тоа и ќе видиме, времето ќе покаже. По мене, искрено, да се молиме на Бога побрзо некоја вакцина или некој серум да се најде, инаку долго ќе оди ова. Потреба. Сметки плаќам. Гледам, немате маска, сами сте си направиле. Па си направив сама, немав пари да купам, што да правам. Мала пензија, тоа ти. Не ви е страв да излегувате? Е, па страв, не страв, се морам, на маската ставив ракија, алкохол и си тргнав. Не можам тоа. Дали знаете дека не треба да излегувате после? Ќе си одам јас сега дома. Кај бевте? Дома ќе си одам, дома. А кај бевте сега? Ама дома ќе си одам.